Папас кафе Aroma and Relax ви представува. И во денешната петочна емисија на Звезди ќе се запознаете со најновите информации од гламурозниот Холивуд. И секако, ќе се запознаете со најновите модни трендови. Кејт Мос сама ќе се дизајнира својата венчаница. Уште една плавуша во светот на славните, Бионсе. Двете медиумски најинтересни невести за оваа година се викаат Кејт. Едната е идната британска принцеза Кејт Мидлтон, а другата кралицата на модните писти Кејт Мос. Нагаѓањата за тоа кој ќе дизајнира венчаницата на Кејт Мос ги прекина дизајнерката Вивиен Вествуд, изјавувајќи дека Кејт венчаницата ќе се дизајнира сама, веќе има своја модна линија и не е потребна помош од никого. Инаку Кејт ќе се венча во јули за својот долгогодишен дечко Джейми Хинс, а деверица ќе биде ќерката од првиот брак Лили Грейс. По информациите дека Бионсе се разведува од Джейзи, кој таа остро ги демантираше, овој пат го привлекува вниманието на јавноста со својата нова боја на коса, плавата. Иако многумина тврдат дека се работи само за перика, бидејќи состојбата со косата на Бионсе била ужасна, па таа имала цела соба само со перики. Перика или не, Бионсе го промовираше сексипилниот лук на пинап плавушите од 50-тите. Инаку таа моментално го снима свој четврти албум и е ангажирана да пее на овогодинешниот Гластонбури фестивал, култната рок манифестација. Нема жена која не е заљубена во високите подпетици на Лауботин. Подпетици карактеристични по својата црвена долна основа. Запознајте се малце повеќе со дизајнерот кој што смета дека идеалната подпетица е 14 см. Лауботин. Францускиот дизајнер на чевли, чии високи подпетици се заштитен знак на многу од холивудските звезди, е апсолутна звезда во светот на модата, а во прилог на тоа сведочат и анкетите од минатата година, кои тврдат дека токму подпетиците на Лауботин беа најбараните модели. Кристијан Лауботин е дете на Париз, роден 1963 година. Уште од дете бил воодушевен од танцот и бил решен да дизајнира чевли за танцување. Уште на 18 годишна возраст, стажира во фабриката на Диор за изработка на чевли. Запота хонорарно да работи за Шанел и Ив Сент Лорен. Сето тоа работно искуство со врвните модни куки му овозможува отварање на своја собствена продавница за производство и продажба на чевли, која и ден денес се наоѓа во истата паришка улица. Влегувањето на принцезата Каролина од Монако по само неколку дена од отворањето на продавницата беше она што го пласираше Лауботин на звезденото небо на популярноста. Но најголема реклама на Лауботин му беше и се уште му е Опра Винфри, која прва ги промовираше Лауботиновите подпетици со црвена основа во своето шоу. Додека работев на колекција инспирирана од поп-артот и врхоловите слики, се трудев што поавтентично да ги пренесам боите од тие слики на моите модели на чевли. Успеав во тоа, но единствено ми сметаат црните подплати. Го зедов црвениот лак за ногти на мојата асистентка и ги обои. Во тој момент чевлите како да оживеа, а јас го добив она што е најпрепознатливо во моите дизајни на чевли, изјави Лауботин во своето интервју за Vogue за тоа како се роди идејата за црвената основа на неговите подпетици. За производство на еден модел на подпетици на Лауботин му се потребни 120 манипулации на модели. Освен црвената основа, високите подпетици на Лауботин се изработени од пердуви, траки, машни и украси. Звездите кои не се одделуваат од своите Лауботин подпетици и постојано ги презентираат на црвениот килим се Анджелина Джоли, Никол Кидман, Камерон Диас, Дженифер Лопес, Сара Джесика Паркер и многу други. Освен високи гламурозни подпетици, Лауботин дизајнира и вечерни ташни, машка колекција на чевли и подпетици со специјални пригоди како свадби. Во следниот прилог запознајте се со најновата колекција на високи подпетици на Лауботин. Подпетиците со подписот на Лауботин се едноставно совршени, иако не е лесно да се движиме со подпетици високи 16-17 см, но за убавина се трпи. Освен што секоја наредна сезона моделите на Лауботин се се поубави, тие добиваат и на својата висина. Моделите од колекцијата Пролет-лето 2011 се поставени на подпетици високи над 15 см. Така, например, моделите во сребрено-виолетова боја Lady Pip
ќе ве подигнат од земја 16,2 см, додека супер женствениот модел Дафо Диле се високи 16,5 см. Како споредба ќе ги споменеме под петиците на Миу Миу, високи 13,5 см, а они елегантните на Джузепе Заниоти се високи 10 см. Погледнете со кого ја пиевме нашата дневна доза на кафе во кафе бар Папас. За нашиот денешен гостин во Звезди, верувам дека се знаете, затоа што само кога ќе го чуете неговото име, сигурно сум дека ги знаете сите негови улоги. Тоа е нашиот прв македонски Ромео. Го гледавме во улогите на Тито, во Валмонт. Актер кој што има, ако не се лажам, над 65 улоги, од кои што 34 главни, што значи некаде над 1600 театарски изведби. Мислам дека јас доволно зборував. Петар Горко, добре дојде во Звезди. Кажи ни, со оглед на тоа што те извлековме и од проби, на што моментално работиш и што следно спремаш? Така, значи моментално го играм тековниот репертуар после Опасни врски, сакав малку да одморам. Значи, го чекаме стално тоа време кога има нужда од полнење на батерии. Следно нешто е што, значи, го чекувам денот на снимање на најновиот филм на Теона Митевска. Немам голема улога, меѓутоа најдоброто нешто што можеше да ми се случи е да заиграм со мојата омилена европска глумица, со Викторија Абрил. Што би им препорачал на помладите генерации? Јас сум најнаградуван можеби од публиката. Јас сум од оние актери кои е љубител на публиката, повеќе отколку на жиријата и на критиката. Некако ме одбегна, имам неколку награди, да, меѓутоа не толку колку што може би навистина сум заслужил, со оглед на бројките што ги кажа на ова, а да не зборувам за квалитетот, некојаш било лошо, некојаш добро. Меѓутоа, пораката, значи, има едно мото во животот, а тоа е на грам талент доаѓа килограм работа. Кажи ни колку имаш време да се релаксираш на кафе и да испочитуваш на еден начин битолската традиција на пиење кафе на широк собот. Па со оглед на тоа дека јас останав во Битола, значи не заминав никаде по да живеам на друго место, се врати во мојот град, сигурно широк собот е еден од тие причини за кои навистина уживам да испијам кафе со пријателите. И морам да признам дека ми е убаво и навистина се наоѓа време. Блуз дуото In The Mood е формиран на 23 ноември 2009 година од Сашо и Никола. Тие предходно свирале во групата SOS. Во првата година од постоењето, In The Mood направиле повеќе од 130 свирки низ Скопје, Македонија и неколку надвор од државата. Бендот притоа настапил на поголемите скопски фестивали Баскерфест и Пиволенд. In The Mood претежно свират акустичен блуз со вокал, гитара, некогаш и две гитари, усна хармоника, а исто така свират рок, рок-н-рол, сол и фанк. Мислам дека ќе уживате во прекрасните звуци на блузот со блуз дуото In The Mood во недела во Папас Кафе. Во следниот прилог погледнете неколку фотки од афтер парти на Оскарите. Време е да се одјавиме. Пишувајте ни сугестии и предлози на zvezdi@tera.mk или на нашиот Facebook профил Звезди. Секако имајте пријатен викенд и со нас се гледате од понеделник во исто звездено време. Спонзорирано од Папас Кафе, Aroma and Relax.